Токму како резултат на празникот, христијанскиот празник кој што следува Духовден, односно 2 јуни, по повод престојниот продолжен викенд кој следува, решивме да дојдеме токму овде на лице место во УХМР и во едно кратко вклучување да појасниме какво време не очекува викендот со оглед на тоа дека секако може би голем број од нашите гледачи има во план да го поминат некаде во на одмор, може би да го поминат некаде тоа во своје слободно време и да уживаат во тие мигови, па дали ќе им се погоди всушност времето и временските услови, ќе ни открие мојата гостинка Јулијана, која што е дежурен синоптичар ово утро. Добро утро и драго ми е што сте дел од нашата утренска. Добро утро, ви благодарам. Поздрав до гледачите на Телма телевизија. Најпрво да кажеме нешто за денес. Можам да забележам дека е прилично облачно и свежо. Какво време не очекува во следните часови? Так, не би рекла дека е свежо. Утринските температури беа во интервал ова утро од 8 па се до 14-15 степени. Меѓутоа, да, во северниве делови од земјава, еве вклучувајќи ја и Скопскава котлина, утрово е доста облачно, меѓутоа ова облачност постепено се повлекува кон север. Во поголемиот дел од земјава е сончево, со појава на мала до умерена облачност. Во предпладневните часови ќе се задржи во поголем дел сончево, но веќе од пладневните часови, како и изминатиот период, ќе имаме локален развој на нестабилна облачност, која ќе биде проследена со поруен дожд, грмежи, засилен ветер, а и наместа и изминатиот период ги имавме тие поинтензивни процеси во форма на невреме, кои беа проследени со интензивен дожд, силен ветер, силни и чести електрични празнења, имаше појава на град, ништо поразлично и во текот на денешниот ден. И во Скопската котлина во попладневните часови ќе биде нестабилно, во делови од котлината ќе имаме и поинтензивни процеси, ќе има и услови за појава на град. Во однос на температурата денес ќе биде во интервал од 21 до 28 степен, во Скопската котлина очекуваме околу 26 степен. Се очекува ли истата слика за овој продолжен викенд кој што следува или може би ќе имаме некое поубаво време? За жал, поубаво време нема да имаме. Во текот на утрешниот ден ќе имаме можда послаби процеси, ќе бидат изолирани, претежно очекуваме во северните делови од земјава. Меѓутоа, во деновите од викендот, повторно ќе го имаме ова нестабилно време, проследено со краткотрајно невреме, секако локално невреме, со пороен дожд, грмежи, засилен ветер и појава на град, со тоа што утре и во сабота ќе имаме нешто повисоки температури, кои ќе бидат во интервал од 22 до 29 степен. Веќе од недела и во почетокот на новата работна седмица, тука ќе варираат за 2 до 3 степени, меѓутоа се во граници на просекот овие во месец мај, па и почетокот на месец јуни, дневните температури ќе бидат во граници на просекот. Како што напоминавте во одговорот на моето прво прашање дека честопати ги имаме овие врнежи во форма на бурачи, нам кажавте. Дали како резултат на што се јавуваат овие врнежи, дали Македонија целокупна како земја има доволна количина на врнежи? Македонија како регион е често пати подложна на овие невремиња. Овие се вообичаени атмосферски процеси кои се случуваат во пролетниот и во летниот период од годината поради големото количество на влага во атмосферата и топлината, загреаноста, веќе имаме и топли денови и доаѓа до формирање на тие кумулонимбусни облаци кои што се доста моќни облаци. Меѓутоа, од друга страна, нивното прогнозирање е доста тешко, речиси невозможно. Дури ни најискусниот метеоролог синоптичар не може да ја предвиде локацијата на развој на тој кумулонимбусен облак, затоа овие се и од локален карактер невремиња. Често пати и измерените количини на врнежи кои што ги даваме како информација, тие се вредности измерени на дождомерните станици со кои што располага управата за хидрометеоролошки работи, меѓутоа поради локалноста на овие процеси количината секако дека е поголема од таа измерената. Ви благодарам за сите овие корисни информации што напречекавте овде ово утро. Ви благодарам и на вас.
Тоа беше мојата гостинка Јулијана, дежурен синоптичар во УХМР, каде што се наоѓаме на лица место и дефинитивно, како што дознавме од прва рака, овој викенд не треба да излегуваме, односно да ги напуштаме своите домови никако без чадор. Рија, имам ли можност за едно прашање до твојата гостинка? Дали има можност или не знам на кој начин тоа се прогнозира, кога сега зборуваме за прогнозата која што не очекува престојниот викенд, до каде може да се прогнозира времето и ако цело овој изминат период бевме соочени со врнежи, што да очекуваме во текот на месец јуни? Колку може од прилика да се прогнозира и што би можела да каже вака за догледна иднина? Ајде. Имам прашање од студио. Прашањето е токму тоа што ве прашав пред да започнеме какво време не очекува летово. Односно, до колкав период можете да ја дознаете на прогноза на самите временски услови? Така. Спрема податоците со кои што располага нашиот сектор, значи секторот за прогноза и предупредување, ние сме во соработка со доста престижни светски и европски метеоцентри. Овој период, значи првава декада од месец јуни, ќе биде вака, променливо време, нестабилно, со пороен дожд, значи локална појава и на невреме. Меѓутоа, овие врнежи што ќе ги имаме, секако дека се во границите на просекот, сме ги имале и изминативе години, значи првите десетина дена од месец јуни ќе се задржи ваквото променливо време, веќе за понатаму ние на вистина немаме податоци со кои што би можеле конкретно да излеземе со најава, секако за наредниот период ќе бидеме тука за вас медиумите.